Колку јајца смеете да изједете на Велигден? Еве што велат нутриционистите. Истражувањата покажале дека јајцата не влијаат на пореметувањето на холестеролот во човечкото тело, па дури и оние кои ги слушале претходните препораки би можеле да се опуштат и да јадат повеќе од едно тврдо варено јајце на Велигден. Новите упатства за исхрана дозволуваат две варени јајца на ден, додека претходните препораки, бидејќи јајцата имаат лоша репутација за холестеролот, беа дека никогаш не треба да јадат повеќе од шест јајца неделно. Сепак, експертите за исхрана тврдат дека треба да се почитува едно ограничување. Тоа се однесува на големината на јајцата. Треба да се јадат мали јајца, оние означени со С класа, што доаѓа од англискиот збор small. Количината од две мали јајца дневно важи за сите, и за деца, и за возрасни. Внимание се советува само за луѓе кои имаат проблем со жолчното кесе, неговата функција или оние кои имале операција на жолчно кесе. Тие не треба да земаат цели јајца, се препорачува да се ограничи конзумирање на жолчки, додека за белките нема ограничувања. Белки, ако изедете 10 од нив, ќе добиете исто количество протеини колку што има, на пример, 100 грама бело мисиркино месо. 10 белки се околу 30 грама и ретко кој ќе изеде повеќе од тоа. Во исхраната дури и се препорачуваат чисти белки. Жолчката сепак е сосема друга приказна. Содржи масти и холестерол. Секоја жолчка има повеќе од 250 до 260 милиграми холестерол, па ако се конзумира голема количина наеднаш, може да биде голем предизвик за лачењето на жолчката, а кај луѓето кои имаат висок холестерол може да предизвика проблем. Не за секого, се разбира, но сите студии кои се направени во однос на следење на долговечноста и страдање од кардиоваскуларните болести, особено покажаа дека до две јајца дневно се корисни и не претставуваат ризик, но повеќе од две јајца носат значителен ризик.